Jo, dobro večer, luge. Odavno nisam snimao neka kompjuterska igra, mislim ko odavno, ne znam koga sam ni snimao uopšte. Na ovoj kanal mislim da nema kompjuterska igra, ne znam. Ali, ne mi tikne, ali dobro da vo, kao što gledate po naslovat, znam, čudno je ova da neka igram, ali ne sam nešto mnogo dobar igrava, ali ja sakam da snimam jedno video. Da napravim jedno kao Counter ili Valorant, pošto isti se dve tigre, samo vas o Powers. Kao što gledate sum... ništa. Тука компетитив можам за 3 unrated победени, така да... Ајде веднаш да пробаме да победиме, да видиме што ќе направиме. Брат, анимациве, човеку, брат. Играва е многу добра со анимациви, со ме, све што што се. My purpose is my gift. Be not afraid to accept it. Pobitnim sa powers od koliko ovako vali nema veza i nema zdum. Taki mi bebe piper od nasite. Ok, sam mislim da ga zbora na toga mnogo uvijek. Limit vize. Ela vama pa mi je mislim neka umiljena od Valorant. Oni se tamo be. Tako to je. Reloading. Kukaš moj. Evo. Meni trebaše da iskačam. Evo neka dobija ova ultajke. Spike planted. Neka dobio ulti da me krene. Ne rešopeš. Last player standing. Ne mi se vira da li je ovaj će gubije. Što preš, ben idiot. Ovo ne je idiot da je defusa še. A to je degeno, lele degeno ovaj. Glup. Aj sa ova kao. What? Po jeftina je? Ok. Let's go. Aha. Čekaj, ja sam ovak. Čekaj, ne. Spike planted. One enemy remaining. Maša kapča. Sad tukaj imajem. Motherfuckers. Good try, idiots. Okay, 2-0 ги водиме, човек. Okay, сега се има. Ниједен фавор не сум изкористил, сум играл. Wow. Okay. Ова е флешка. Ова не знам што ова беа нозата. Eto, ne to, ne. A, ne, ova sam njega. Ne znam, eto šo je, šo više eto, bro, ja znam broj, eto šo više. Lebel, šta kako? Čekaj, frat se krije. Garanta tu pa, ej, se pojavi. A. Brat, što pravo, kada se? Od sve da slušam. Mnogo je zjebano sa slušanjem od sve igrava. Skrra! Skrra, nemoj ti na mene. Tuka. Spike planted. Gun here. Nije ima do veka. One enemy remaining. Au, gispotepa, vej. I will not die here. Blasphemous.
Ok, pobedihme junaka. Može bi da, može ne. Mislim da kak je goditeram posle. They want more of me? Fine. Garant. Rekov glava odina. Uši jedan ima. U strana je. Kako je kutija to sad? I am the hunter! Aaa, ovo je naš. Brimstone's out. Enemy spotted. Tuka. One enemy remaining. Как вас река има в човеку? Да, ле, брат. Доста бе, брат, ком мауз мароз ми... Овој, брат, ком мауз мароз ми... Never show weakness. Never show weakness. Окей. Ала шо и тие weakness тебе, не знам. И имам ulti, можам да бидам invisible, ама шо би бил invisible, не знам. Би отишел однака. Са са ultiта. Би отишел от тук и би го убил така. Суп и да пробвам да го убим, а? Що ми се дай да пробвам. Чекай, ака. Окей. Дали е добър, не знам. Са, нека. Ой, то, тука се сите, човек. Што? Видя, видя. Ой, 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 глупе, ой, бе. Ти умра се, видя. Чешо? О, не можам мрда. Не си го вади, бре, човек, види. Извади го, бе, човек. Леле, ай, беги. Вай, гледа. Ама, брат, ой, не разбира дека я гледа. Леле, леле, боте, ово е боте, ово е боте, буквално боте. Ово е може би нов на играта. Окей. Това пушка ми беше доволно яка. Ако се ослепа онакой тука. Окей. А, окей. Тук ми начекам. Enemy removed, а? Угла. О, шо? Брат, не има шанси стинер от колко е як, човек. Айде, чекай. Сега пробвам с стинер. Ако успям да убивам толкова много луѓе, тогаш бам. Решен от стинерот е най-як. Шо? Ала не взем стинер. Взем малко. Дори ова е бърз, това е много добра пушка. Булдог. Брат, оттамо се пукава цело време. Чекай, не дека бъде, овде как им става. Дека. Joke's over! You're dead! Дека, брат, стои. О, са тука кои влезат. Грант, от овде как е до 20. Не знам защо тогу се напали, ама ги начекам. Сега на друга страна ке ги начекам, така ке им прат ке ги заебавам. Знаеш, кони, ей, сега тука ке биде, тука ке биде и прат ке ги начекам от другата страна. О, тая яка е тактика, чек. Тука се сите, бра! Окей, шум така начекувам, мора да бая фантома да я взем, или да взем, ако влезат, со ulti да идам, брат, и така, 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 да ги начекам, брррр, да ги разправам. Сите. А и мене ме успорваш, знаеш? Wall race.
bravo, mi odmogna čovjek, mi odmogna. Super, bravo, hvala, hvala mnogo. I sad dojde od tamo, sad tu kad treba da načekam, ja. Spike planted. Oh fuck. One enemy remaining. Okay, dobro, dobro. Ajde defuse, kaj je to? Ovo je še dobro. Brat, ne, znači nema veze. Što zbramo, stvarno mu propasti ova ja. Ova kaj je koja, ena, ena. Or 50 of them. Let's go. To je to. Rađen zet. Pa. No, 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 no. Дали от таму дойда пак? Ама човек... Не знаев. Како ме пукна ме? Не, не ти избега сега, бе, бра. Ставай робаче. Гупни. А тука ти е, таму ти е. Не ми се вера, не ми се вера. Are you fucking stupid? Don't hold back. Mic off не е, mic off не е, mic off не е, добра. Добро, мисля дека не ми е mic off. Каде ушо, оваа партия ќе морам да гасам, пошто нямам батерија, а не знам дали от таа перспектива да... Ай, ќе пробам сега. Не да пак ми зад... А таму дидам, шо, окей. Леле знае, леле како знае само. О, брат, не ни мене, погоди бомбата, човек! Са друга перспектива и малце од далечина. Чеки. Еве, вака. Вака, еве, еве, таман сме. Са идеме напред, аде. Са пазиме. Reloading. Не ми се заебаваме тук. Че да тука има некој? Ииии, ой... Revealing area. Reloading. Си влегов, си влегов. Како не беше тоа кил? Тоа позади, брат? Не, едниот губи, ама како не беше тој позади кил? Switching sides. Окей, switching sides. Не знам зашто да не купувам пиштол, ама... Ай, барам, барам ова, са, бар, ногите не ми треба, ако ме ова барам пиштол, човек ти ми помогне. Та-та-та-та-та, на чого се, као сука. Брат, не ни требаше, чекай, трябваше го чекам човекот. Спектар, ајде да дадам спектар, мал се. Знае? Знае дека флешка, като джипна, чекай, ја да джипна флешка. Ага. И го слепам мачи. Да тебе вие кај сте моментот беше? Ме погоди мене? Ме погоди малце така. Таму снайперата. Ако стои уште таму е многу, ама бот стварно. Аја! Трашам, мислам, умен да го взема. Умен е малце тежок да си игра, не е тако лесен. Бам! Не знам дека некој таква ке пуќаја до века ке имам се тука некој гарантин. Помогна ме да се заебувам.
Tebe li to slijedio, lele pusti smutana. Ei, s-a pus tot unicul tamul. Знаем дека е тоа кака. Тоа ме сопира маца. Како може да буче да дура нишко? Уи, снайпер, пичка на матера. Она шо е? Ова не знам шо е. А, ова е за телепортинг. Cutting through. Не спаси човеку. Our spell carrier is dead. Last player standing. Yes, master. Oh. One enemy. No. Master. А шо ако седев таму шо? Мислиш дека ќе го начекав да ги губев? Како не? Enemies close. Eyes up. Вандалот. Да видиме што може вандало. Мислам дека е јак стварно. Не заебава од луѓе. Зашто го зимаат, стварно, ако не е јак. Мислам, добро и вандомот е као овој... Као... Вандалов, ама... Вандалот е појак. Са знам дека ќе го ли фличка. Фличка. Минус лепа. Како можеш у мене да иде? Дай ме хил, ай ме бе, кај си бе бот? Леле, дали бот от губија? Нема кој да ме хила. You're dead! Okay, do my cut it, cut it, cut it. Last player standing. One enemy remaining. Clutch. So Vandalov, you met if they can epook of Nienus? That's impressive. Prepare for hellfire! Spike rocks. I have the spike. Shut up, just now. Come on, then you'll snap him better. Бе, бе, снайпер еден гаден. Не го потрошил барем. Шо? Дали джитна робот? Тоа не е наше тоа. А, наше. Не, не е наше. Нямаме ние... А, наше. Last player standing. I'll handle this. 30 seconds left. I'm back. It's only a game. Why are you going to be mad? Како да не? It's only a game, motherfucker. Чекаме.
Глава си е глава, човек. You should run. Enemy spotted. Oh my god. Scanning ahead. Okay. Ce ne duce ne cod pozadi, bă, te. One enemy remaining. Леле, оу, гориш, на човекот. Окей, тоа за тоа преска шо беше, нема везе, значи тоа се случува, са шо да му правам. Ама, брат, са, кога ќе кажете како може да си толку бот од толку близко да гутнеш, мислам, брат, са... Не знам, испанец ќе взема не убие, брат, тоа шо имав малце хапа. Мислам, малце, нема малце, ама пак по-малце од неизлегаван сме. Need a drop. Nemam pare ja, čovjek. To se lepih na neke, neke, ne znam. Watch this. Bra, zašto mora robot da me potroši, čovjek? My alt's not ready. Decoy. Им пуштив мозе да мисля дека... А, добро, губя работчета. Че сега тука ке дам. Каде бе, дечко? Каде? Че шо е ова? Quiet now. One enemy remaining. Ма кај enemy то? Окей. Барам ги водиме. Јес, ја губив, ја губив, а? Нема врска. Small mistake. Па брат, не гледај бе човек. Шо сад му кажам одма флеш, флеш? Чека вашом се качува вътре. Там има роботот. Кај тој? Тук ли е? Дали видовте шо направи, човек? 30 seconds left. Кај човекот нямам поем. Брат, што правиш, бе? Attackers win. Окей, Виктори, брат, нема безе. Јао, беше јака партија, луѓе. Имаме среќа, бе, да? Доку ми се допадна Valorant, ако сега тушите Valorant да гледате, вакви луди, кој е MVP, а и не сум MVP бија. На колку бати не сум MVP бија. Нема безе, така да поздравам вас и ке се видиме на едно видео. Лайкнете го, сабскрајмете, ако сакате уште да гледате Valorant или Counter, не знам која сакате. И се гледаме на едно видео. We'll be right back.